Драго ми е што имам оваа можност да се обратам до една група на наши членови, на наши симпатизери. Ја не знам, мислам дека не се сите членови, него имаме и симпатизери тука. И група која што... Да, сите се членови, да. Меѓутоа, целта на денешното собирање е претставување на она што не очекува у наредните денови, у наредните 46 дена, она што не очекува да дадеме оценка на 24 март, дали она што се работеше во општина Кочани во претходните 4 години беше исправно, дали повторно можеме да се надеваме дека она што нашата партија го направи во општина Кочани, она што го направи на ниво на држава, на ниво на влада, дали е добро или не е добро. Сакам да ве потсетам, односно да се претставам, јас сум актуелен градоначалник, тоа го знаете, меѓутоа и кандидат за иден градоначалник, кандидат за иден градоначалник заради тоа што довербата е дадена од сите вас, довербата е дадена и од нашата партија, довербата е дадена и од граѓаните на општина Кочани, заради тоа што според анкетите кои што беа, кои што се организираа, според мислењето на нашите сите граѓани, овие 4 години е работено исправно. Меѓутоа, дали тоа ќе биде, зависи од сите нас. Не зависи само дали ќе се собереме тука и ќе кажеме неколку збора, туку зависи дали она што го ветивме пред 4 години со програмата од 2009 година.